austrijski od desna? Što velam, znači se raboti za notorna laga. Se raboti za kompletna fabrikacija. Na teritorijata na Republika Severna Makedonija nema nikakvi treninzi, kampovi za obuka za trening na teroristi. Nikakvi. Што ви го тврдам одговорно, видејќи ги побарав и ги добив најновите извештаи и на службата за внатрешно и на службата наша за надворешно разузнавање. Значи тоа децидно ви го тврдам. И за да биде работата и официализирана во оваа насока, вчера му дадов налог на директорот на агенцијата за разузнавање со име и со презиме со официјален допис од агенцијата за разузнавање да окаже ова истото за конкретниот австрички медиум и за сите оние кои ќе имаат интерес да го објават. Значи станува збор за една во еден дел од австрийската јавност, јас тоа морам да го кажам така, една хајка, една кампања која се води во насока дека Балканот, знаеме, според нив, од време е плодна почва за терористички активности, за терористи, од таму само лоши работи може да доаѓаат, и еве во тој контекст и ова последново. Ше да ви кажам, тоа го знае јавноста. Тој предпоставен терорист е роден во Австрија, целокупното своје образование, какво и да било, каде и да било, е во таа држава. Значи, овде има доаѓано само од време на време, на кратки посети, да се ги види и роднините и пријателите. Например, последниот пат бил пред Нова година, 25. декември има влезено на аеродромот во Скопје, на 1. јануари се има вратено, и за тие куси престои тука. Нема никаков контакт со лица кои, за кои можеме да предпоставуваме дека имаат, не знам, намера или да се борат во Сирија, или дека се вратени, или барем дека одржуваат интернет конекции со радикални исламисти.